Додека оризовата култура постепено пожолтува во фазата на зреење по кочанските полиња, оризопроизводителите во паника што ќе го прават производството за кое ниту има откупна политика, ниту се најавуваат какви и да е цени. Уште повеќе загрижени се земјоделците кои со месеци ги чуваа ланските количини, надевајќи се на повисоки откупни цени, ама извисија. Деновиве арпата од ланскиот род, сува како барут, има цена од 14 до 18 денари за килограм, што е под секое ниво. Ако е така, на 20-тина дена пред стартот на жетвената кампања може да се претпоставува во кој правец ќе одат и откупот и цените. Токму стравот од девалвирање на трудот и вредноста на арпата и оризот се причина иницијативниот одбор на земјоделски производители да најави протести за државата да се ангажира околу средување на состојбите. За земјоделците од Кочанскиот регион е несфатливо во време кога поскапува сѐ, откупните цени на оризот да бележат значителен пад, што ги доведува во незавидна положба. Поскапена е нафтата, хемиските препарати, вештачките ѓубрива, комбајнирањето. Како тргнало, оризовите полиња веќе од наредната година ќе се преориентираат за производство на други подоходовни култури. Инаку есенва со жетвената кампања ќе бидат опфатени околу 4200 хектари под ориз, од кои се очекуваат вкупни приноси од 22.000 до 25.000 тони арпа. Се очекува првите комбајни да влезат во нивите при крајот на септември, а подинамичната жетва да се одвива во текот на октомври. Комбајнерите најавуваат цена од 1000 до 1500 денари за жетва на 1 декар или за 10 до 20 проценти поскапо од лани.